Зголемен број на активности на овогодинешните отворени спортски игри. Целта на овие игри е уште од рано детство најмладите да стекнат навика за континуирана физичка активност за подобар и поздрав живот. Значи, сакаме да и дадеме еден апел на родителите за да го продолжат активно здравственото и физичко воспитување во подоцнешниот дел на образование на нивните деца. Одма се вклопува во раната спортска селекција, одма се вклопува во различни вклучувања во спортски клубови и се со цел, нели, превентива од појава на лоши држења на телото и деформациите. Радосни, дечињата ги споделија своите впечатоци. Трчаме и вежбаме. Денеска се тркаме. Ние денес се тркаме и собираме топчиња и ги ставаме на друго место. Ние денес ќе играме хокеј на трава. Ние денес ќе играме хокеј на трева, фудбал и да собираме топчиња. Исто така, на денешните игри учествуваа и децата од Дневниот центар за лица со посебни потреби. Овогодинешните спортски игри беа поделени на седум спортски дисциплини.